Македонија стагнира на глобалниот индекс на демократија кој го спроведува реномираниот магазин Економист. Најновиот извештај за 2020 година покажува дека земјава од 77-то паднала на 78-то место и со резултатот 5,89 останува во делот на држави кои се карактеризирани како хибридни режими. Ваквиот резултат според извештајот е еден од најлошите во регионот, пред нас се Албанија, Србија, Хрватска и Бугарија. Најдобро позиционирана пак е Грција на 37-то место. Полоши се Црна Гора и Босна и Херцеговина. По извештајот стои дека голем дел од државите кои се ставени во делот на хибридни режими покажале тренд на подобрување, особено во делот на изборните стандарди, но сепак нотира дека одредени човекови права и слободи биле нарушени поради светската пандемија. Со коментар за извештајот се јави лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски, кој порача дека според него на овој начин се потврдуваат лошите политики на власта. Ранг листата на реномираниот Економист кој што вели дека Македонија е хибриден режим и убедливо закована на дното. Со овие три параметри нема жив инвеститор во светот кој што ќе дојде и ќе инвестира во Македонија, која што е убедливо последна во регионот по нивото на честитоста, прва по нивото на корупција, држава која што е хибриден режим и држава каде што Херетич вели дека имаме јавно трошење на јавните пари во насока на подкуп на граѓаните, односно социјални трансфери. Од владачката СДСМ пак велат дека извештајот нотира и пофалби за успешно спроведените избори за време на пандемија, а негативните моменти според нив се последица на рестрикциите заради пандемијата и, како што велат, неодговорното однесување на кадрите на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ во преодната влада. Две години поред државата бележеше напредок на индексот откако претходно 10 години поред вртоглаво паѓаше, а за 2020 се воочени благи негативни моменти кои се должат на две причини, односно поради рестрикциите кои секако беа необходни во време на пандемија и здравствената криза, како и поради недостиг на напредок во политичката култура, што главно се должи на лажни вести, на политички радикализам, самовласти и неказнивост за кои што има и јавно познати виновници. Прва според глобалниот индекс на демократија е Норвешка, втор Исланд, а трета Шведска. Соединетите држави се на петото место, Германија 14-та, Русија 124-та, а Кина 151-та. Последна на листата е Северна Кореја на 167-то место.